на од постоењето на Персијанското помагателно друштво Отец Герасим од Торонто, Онтарио, Канада. Ние направивме, значи, текстот го напишав јас, а музиката и аранжманот се на Оливер. Песна која што се вика 100-годишна трсијанска е посветена токму на Трсије и сите трсијани ширум светот. Ова е за прв пат што ќе ја слушнете оваа песна. Уживајте! Благодариме! Сестри, персиали,